Денес на правниот факултет имаме задоволство и чест да учествува во наставата судијата госпоѓа Мери Гичева од Основен суд во Штип. Во суштина не станува збор за нешто нетипично за правниот факултет, веќе на една традиционална основа, неколку години после основањето, правниот факултет настојува и се труди да внесе практична димензија во сите предавања, да дадеме акцент на вежбите и на практикувањето на правото во овој фонд на часови од 2+2+1. Значи, секогаш имаме експерт од пракса кој што сметаме дека ќе даде додадена вредност на наставата. Всушност во концептот на почитување на онаа пракса, како што беа вчерашниот настан за симулирано суд, предходно одржани работилници во рамките на различни проекти кои што ги покриваат колегите, така и во рамките на договорното право, денес како имаме прилика да слушнаме неколку пресуди од областта на договорното право, кои што генерално се компатибилни на теоретскиот дел што ние го покриваме во наставата. Делот за закуп, делот за налог, осигурување. Ке ставиме акцент тука на непочитување на договорните одредби од различни договори. Така што сметам дека ќе биде големо искуство, студентите ја сакаат праксата, тоа е многу добро, тоа се веќе студенти од трета година студии. За многу краток временски период после нивното дипломирање, тие веќе ќе дојдат и во допир со институциите кои што ја спроведуваат таа пракса, така што и покрај тоа што ние настојуваме во теоретскиот дел да внесеме практична димензија, сепак сметаме дека експертот од пракса ќе даде додадена вредност на ова. Студентите имаат многу позитивно искуство и со присуството на различни рочишта од различни област и значи во различни институции зависно од материјата и со присуството на гостите овде. Значи тоа се гледа не само преку зголемувањето на квантумот на знаење, туку само преку сигурноста, самодовербата што тие стегнуваат, едноставно познати им се повеќе институции како функционираат, така што мислам дека не само едукативниот дел, туку зголемувањето, пак ја повторам, на самодовербата, сигурноста, храброста, контактот со луѓе од надворешноста, со стручни луѓе, со експерти, сето тоа сметам дека во искуствена смисла и во едукативна смисла е на нив само позитивно влијае.